Оваа приказна е за Дуско. Мечето. Кармен ни ја раскажува приказката. Па со таа зграда зборува и ви ги честита новогодишните и божични празници. Вака беше. Дуско заспа до огништето. Ги отвори очите и забележа нешто. Елка, накитена целосно, од глава до пети. Кој ја накити оваа елка? Си помисли Дуско. Но имаше една мана Дуско. Тој не се чараше. Така ја накити елката. А имаше и многу желби. Една од нив беше да создаде и една добра песна. Да. Сега ќе ја прочитам и песната. Ова не е реклама. Се будам и јас пак. Сум на исто место, во мојот кревет. Прашувам, знаете кој ден е денес? Обично добивам ваков одговор. Обичен е. А јас знам дека не е обичен. Вечерва ќе сијае небото со ѕвезди. Но ова не е реклама на ТВ. Верувајте ми. Да. Вака заврши, а Дуско се веселеше, создавајќи ја оваа песна.